Вкусна пченка од сортата шеќерац за Илинден се продава на пазарот во Штип. По цена од 100 денари за три класта ги нудат производителите на заинтересираните. Како што велат тие за нашата телевизија, процедурата дури пченката пристигне на тезгата не е многу тешка. Потребно е едно прскање, два пати наводнување, а потоа останува само бербата. Додаваат дека од месец март тие се на нивата. Јас давам сега моментално три класа 100 денари, значи 33 денари. Имаат прилично добро се троши класот, научи го, таа е благиот клас, шеќерац се вика, иначе добар клас. Која е процедурата? Процедурата е многу лесна, само у однос на другиот клас, на обичен клас, има едно прскање. Значи, шеќерацот го напаѓа црвек. И мора едно прскање да има, за да може да го задржиме класот и после натака е лесно. Наводнување? Два пати се наводнува, најмалку. Најмалку два пати, чим добие она висина, сенка се држи доле и тога не му треба вода. А додека не покрие земјата, значи мора да ја наводнуваме. Брзо се суше. Класите почнуваат, лично јас не, али има луѓе почнуваат преку цело зима во фолии, во хали го садат тоа. Јас на отворено. Земјоделците велат дека овој тип на класие се варат многу бргу, а се многу корисни за организмот. Како што чуле од своите предци и лекари, во него има многу витамини. Од март навака. И за два месеца тоа излева. Да. Барат, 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 барат. Денеска три класа 100 денари. Да. Па мислам дека до 30 динара, 28, тука негде ќе застане цената. Овој клас што е шеќерацот, за 15 минути се варе. Додека обичниот клас му треба најмалку 40 минути. Тоа е предноста во оваа класа, дека брзо се варе. А пожелно е да се јаде жив. Да, жив. Најпожелно, сите витамини остануваат, а во колку класот се конзумира жив. Да. Инаку пченката е корисна за организмот. Таа содржи важни хранливи материи, антиоксиданти, одлична за варење на храната, а ја спречува и појавата на хемороиди. Пченкарните влакна пак исто така можат да помогнат во контролата на тежината со зголемување на чувството на ситост после оброк.